Донесеш ли? Донесе. Ајде, западна. Под картони живеем. Нема унатре, сега кај ќе ги носам овие деца, ја? Тргни се. Добро, бабо, сега унатре ќе ги ставам. Значи, другите деца сите си ги сместија, ама моите парчиња дека да ги смести. Освен бараките ништо немаме. Тие сами си ја прават барака. Сама ја направи, никој ништо не ми помогна. Од таму мучам, од ова мучам. Шо да правам? А кога врне дожд? Кога врне капи и оддоле водата ми улева цела поплава. Повеќе мрзнам тука отколку што се топлам, ама ајде, јас сум стара, не се жалам. Али овие деца шо ќе ги правиме тука? Комшиите ми дадеа вие шпер плочки, те они јадење ми дават, ни социјално зимам, ни ништо зимам. Ја ништо не земам. Ќумбет ми дадеа, граѓаните ми помогнаа, едно ќумбетче ми дадеа. Тука немаше ни под мене, ни врз мене немаше. Ја просам, онетовам со децата. Никој не ни помага, ништо. Па, ние спиеме унатре, кога викам унатре чур. Викам изгореме, викам стане, викам еце, изгореме унатре. Ние мислиме од греалката. А кога отвориме вратата, чур унатре, од трајче чуровите испаднаа. Сегде чуреше, сегде, окуши се децата, ние не знаеме од кај место да бегаме. Не знам кај ќе ги носам, кај ќе ги носам. Не знам кај ќе ги носам. Туку у бараката ќе измрзнат кај мене, гледај ги. Нема сега ништо. Не за млеко, не за ништо, за ништо нема сега. Се изгоре, се изгоре, алишта, јордани, се ќебиња, мебиња, се.